Што е она без која ниту една жена не смее да излезе од парфимирија? Што се треба да се најде на вашата шопинг листа која ќе тргнете во град со цел да се опримите со сите производи за вас кои имаат една и единствена цел – вие да бидете убави, негувани, посакувани и модерни. Го посетивме Юник, единственото место во градот каде ќе најдете си што ви е потребно за да бидете модерни оваа сезона, негувани, средени, да бидете жена по која мажите воздивнуваат. Кои се основните производи која секоја жена треба да ги има на својата шопинг листа? Во зависност од потребата, значи, нешто современа жена, мора во својот несесер, така да кажеме, да содржи неколку основни продукти без кои што не би можела да излезе дома, да речем. Например, мейкап, течен мейкап, во зависност од типот на кожата, пред кој што мора да се стави, нели, хидратанта крема, исто така, во зависност од типот на кожата. Доколку која ќе дојде тука не е упатена што треба да користи, нормално ние би ја упатила. Значи хидратантен крем, основа, течна пудра, моливче за очи, маскара, сјајче или карминче, тоа би било основата. Како правилно да го одбереме вистинскиот парфим за нас и како правилно да го нанесеме? Имате како лична карта на еден човек. Нели, обично секогаш парфимот не потсеќа на никого. Многу е битно за кого се купува, ако е подарок, нели, да знаеме која возраст е жената или мажот, без разлика, да знаеме за кој временски период се купува, дали е лето или зима, дали е сензуален. Обично во летните и пролетни периоди се барат посвежи ноти, така полесно, додека пак во есенски и зимски денови се бара повеќе потопли, позачинести парфеми. Обично парфемите се нанесуваат на посилечки места, на раката, позади ухото, во косата. Во косата можам да кажам дека и трајноста на парфимот е најдолго трајна. Како сами да се нашминкаме, а тоа да изгледа професионално? Како што предходно набројав, кои се основните продукти што треба да ги поседува за да тоа го направи, значи потребна е да се ја погоди типот на кремата, значи подлогата на која што ќе ја стави таа пудра течна, течна пудра секако, после тоа камена пудра и пудра во прав за преку ден, воопшто не е толку неопходно. Моливче и маскара за очи обавезно. Сенка потребна е, но не е толку неопходно за навечер, да. Сјајче или карменче во зависност од типот на жената и руш обавезно за свеж изглед, нели? Тренд бои од шминка за оваа сезона. Обично секоја есен има нешто што е специфично. Меѓутоа секоја есен есенските трендови се оние земјени тонови, смирувачки тонови, за разлика од летниот период кога се стават нели свежи бои, поатрактивни, попечатливи, и додека за разлика од летото во есен тоновите се посмирени, позагасити. Колку често мажите го посетуваат Юник за себе или за подарок за својата сакана? Многу ме радува фактот што се повеќе и повеќе доаѓаат мажи кај нас, и помлади и постари, не само за себе и за подарок за својата сакана, туку и за својот личен, како да кажам, изглед, дури креми, значи нега на лице и така натаму, тоа без срамење, баш онака како што европски треба, нели, како што одамна се случува во светот. Се почесто и почесто е посетеноста на мажите за себе да купуваат и за својата сакана или како и да. Се надевам дека помогнавме, а сега не заборавајте, кога имате тежок ден, кога сакате повторно да се осетите полни со ентузијазам и желба за освојување на новите цели, направете пауза со неголимата женска релаксација, шопингот. Само не заборавајте да ги купите вистинските производи за вас и производите кои на вистина ви се потребни. На крај, не е секогаш паметна идеја, туку така, бадијала само да ги потрушите вашите пари или парите на вашиот сакан.